Никола Груевски заминува или останува? Висок рейтинг, низок политички кредибилитет. На што се должи ВМРовската монолитност? Дали е нераскинлива партиско-финансиската симбиоза на братучедите? Како и колку ќе трае демонтажата на кадровско-криминалните спреги во власта што заминува? Што ќе стане со народот и изманипулираните ВМРовци? Промените ќе бидат тешки, како попадот на комунизмот, констатира Љупче Георгиевски. Дали тој е понтонскиот мост за разочараните и изневерени ВМРовци? Зошто Георгиевски е иритиран од настапот на Петар Гошев? Добра вечер. Пред воопшто да го почнем вечерашното ТВ интервју, имам три јавни дилеми по реакциите на оние што би требало да ја раздаваат и чуваат правдата. Како председателот на Советот на обвинители денеска тврди дека кандидатот на Зврлевски е добар правник, иако нема ниту еден ден обвинителски поминат во судството. Зошто Зврлевски молчи толку долго за плејадата можни кандидати за обвинители, кои, замислете, малку само направиле фалсификат од некакви јавни исправи за важни критериуми при изборот на Академијата за суди и обвинители. И на крај, кого слуша Јово Евангеловски, председателот на Врховниот суд, кој денеска ги одмолча сите прашања што се логични во јавноста? Се разбира, Евангеловски, ако му е навистина при срце да го слушне експертскиот став, како ќе реагира на плејадата експертски мислења кои директно го обвинуваа за прекршување на кривичното право, за негова вина при евентуалното при донесувањето на одлуката за суспензија на притворот на осумничениот Кочан. Тоа се јавни дилеми не заради тоа што се мои лични, туку заради тоа што мојот вечерашен гостин Љупче Георгиевски, лидер на ВМРО ДПМН, ми даде шлагворд со неговата изјава за Дојче Веле дека, да цитирам, трансферот на власта и сите промени што ќе следат потоа ќе бидат и бавни и многу тешки, бидејќи досегашната власт за сите изминати години насекаде има вкоренато свои структури во МВР и така натаму. Георгиевски, вистина ли мисле дека демонтажата на гуревизмот во Македонија ќе биде долг и ќе биде, да речем условно, мирен, без можни нови крвопролевања? Па, најверојатно може да биде мирен ако сите покажат и демонстрираат волја за тоа. И може да биде и без крвопролевање. Меѓутоа, дека ќе биде краток и кус, тоа е малку е илузија. И затоа и дадов оваа изјава, каде што реков дека според моје лично чувство и нели анализа на станите, дека токму тоа она што се нарекува, дури сега ако се заврши дури оваа транзиција на власта, еве да речеме во наредните 15 дена, на најмирен можен начин, самата демонтажа ќе биде процес кој ќе трае може би година, две, може би и малку подолго, затоа што сметам дека начинот на кој се постави оваа политичка партија, мене ми е жал што зборувам за политичка партија во која сум бил председател долго време, за жал изграден е систем кој просто од аспект на едно демократско рационализирање и мислење тешко можете да го сместите во негде во системот. Најверојатно начинот на кој ВМРО ДПМН денешното го воспостави својот систем во власта, во администрацијата, во медиумите, во бизнисот, во судството, е пример кој треба да се изучува, сега не зборам за класична тоталитарна држава, меѓутоа во контекст на демократските системи, навистина, тоа е една специфика која, еве, на некој начин, гледам, може би со ова во Турција на некој начин да се спореди, иако нели, Турција малку секогаш е на страна од вистинските демократски процеси. Така што, навистина, ќе биде проблем за анализа. Еве, јас ќе ви кажам да речеме само еден пример, како ја работат ВМРО Народна партија. Прво, ако вие зборувате, ако зборуваме сега за ВМРО Народна партија, до ден денеска, јас како председател на ВМРО ДПМН, не знав како се најдов да бидам председател на ВМРО Народна партија. Многу често сум кажал,
Јас знам дека сум ја формирал ВМРО ДПМН, меѓутоа ВМРО Народна партија која формира до ден денеска не знам. И не сум основач на ВМРО Народна партија. Има една работа која лепди во воздух. После смената на власт, затоа ќе се ратим малку помалку со Груевски, ви останавте почесен председател на ВМРО. Да. Кога сте сменети од таа формално неформална функција? Не знам ни јас дали сум сменети, како сум сменети и воопшто целата приказна што е. Меѓутоа, еве ако анализирам ВМРО Народна партија, сите луѓе што е тогаш, значи тогаш изгледа беше поентата политиката и на тогашното раководство на ВМРО ДПМН, меѓутоа и на некои очигледно меѓународни фактори, тоа беше времето во кое актуелното раководство на ВМРО ДПМН имаше добра комуникација со меѓународните фактори, имаа потреба мене да ме дислоцираат од таму. И денес како правам јас анализа, чекајте како јас од ВМРО ДПМН се најдов во ВМРО Народна партија. Пред мене излегува една маса на луѓе кои ме тера, ајде. Меѓутоа сега ќе направам анализа на таа маса на луѓе. Гледам прво еден корпус во три периоди. Еден корпус направи удар, замина во ВМРО ДПМН и добија од Народна сега партија, пак назад добија функции таму. Па потоа втор корпус, па на последните избори уште еден најпоследен мал корпус. Значи постојано имаше по еден корпус. Значи, сето тоа ми личи на мене една инсталирана игра која е направена да ме дислоцира во тоа време од ВМРО ДПМН. Добра, да имаат близки информации што се случува. Не сте да не знаете како тоа работи структурата која се инсталираше во ВМРО ДПМН. Па гледате, јас тоа никош не сум го работел. Така што најверојатно за тоа малку сум и зачуден. Меѓутоа, очигледно, овој систем на ВМРО ДПМН, сега кога го погледнете, и ако видите во најразлични сегменти на општеството, веќе видите дека тие си имаат некоја школа и некој метод кој едноставно вака политички и аналитички треба да им се честита. Сега тоа што не е демократски и тоа што не е таа демократија за која сите ние сонуваме и ја бараме, тоа е веќе друга работа за која можеме да дискутираме. Меѓутоа, од тука поаѓајќи, значи сметам дека еве да го анализираме однесувањето на судството. Пазите. Не, чекате, сега, за судството малце понатаму. Уште малку околу ова теза која сами си ја нашнавте. Можам слобода да кажам дека на одеја начин сте Никола Груевски се развиваше под ваше патронство. Од еден министр за трговија до министр за финансии и така натаму. Не видовте кај него карактер кој би можел да се изроди во еден блак бонапартиста за Македонија? Гледате, тој беше во една така постојана конфронтација со одредени министри, меѓутоа јас во тоа време мислев дека сето тоа е конструктивна конфронтација и многу често му давав за право во многу од тие идеи. Навистина можам да кажам дека не препознавав некои знаци кај што едноставно после се изродија во таа димензија која денес ја добивме во минатите 10 години и кулминира во последните, да речеме, 4-5 месеца на еден начин кој мислам дека разумен човек не може да ја прочите и да ја свати што е тоа што го прави ВМРО ДПМН. Георгиевски, дали сте вие, може би индиректно, свесно или несвесно, човекот кој му даде шанса, го оформи како политички карактер, зна владетел кој знаеше да манипулира, знаеше да располага со средствата, а притоа да се сочува со било какви можни политички реперкусии. Например, никој не зборува за војниот данок и парите со кои располагаше беа огромни, што на негова иницијатива вашата влада го донесе 2001 година. Или второ, кога се работеше за дополнителни привилегии на ОКТА, за привилегии кои се прилично симптоматични, каде што постои анекс на договорот со прилично важни реперкусии финансиски за тогашната влада и постојано тој вели, јас тоа не сум го правил. Како што и сега и ден денеска вели, ја тоа не знам. Друг го прави. Видите, тој стил на незнаење што се прави, очигледно, ако ги следиме изјавите, датира доста далеку во минатото. Дали сум придонел за тоа? Најверојатно сум придонел, меѓутоа најверојатно сум придонел и со грешките што сум ги правел, па едноставно нели добро ги учел тие грешки за да не му се повторат.
Поготово може би во медиумскиот простор, кој јас комплетно го имав тогаш во тоа време ставено во интерес на владата и сметав дека тоа треба да биде слободен простор во кој навистина секој смета што смета треба да каже. А меѓутоа тука се постапно се кога ги анализирам да речеме некои елементи, може би не можем да кажам нешто во она примери што ви кажавте вие за војниот данок, затоа што сепак верувам дека војниот данок беше воведен во едно време кога имаше војна во Република Македонија и сигурен сум дека во секој буџет и во секоја влада се има контрола што нели е јасна, ако имало некој проблем понатаму тоа ќе било санкционирано. Значи верувам дека војниот данок го има остварено својата улога. Исто слично можем да кажам дека и во договорот со ОКТ, иако тој се мистифицираше многу често, немаше ништо чудно што нема да речеме денеска. Денес, значи тогаш се мистифицираше тие 5 години монопол кои беа дадени на ОКТА. Денес секоја фирма што е во зоната индустријската зона Бунарџик добива 5 пати поголеми даночни, финансиски помошти и ослободувања визави да речеме со тој договор што е даден да речеме тоа на ОКТА. Тоа што го ја потврдува мојата теза, значи еднаш опитен експеримент со финансиски и трговски трансакции, после станува модел со слободните зони. Па, гледайте, значи, најверојатно нешто е и како школа, меѓутоа нешто е и како опозит. Еве, да речеме, јас можам слободно да кажам дека еден од најголемите поборници против тогаш слободните индустријски зони, кои ние практично ги измисливме, беа, да речеме, министерот за финансии во тоа време, неговиот заменик, после господинот сега за финансии, што беше Ставревски, Ванчо Каргов, значи целата таа екипа тогаш беа најжестоки противници на идејата за слободни индустријски зони, за да после кога дојдоа тие на власт, беа стана тоа знаме на нивната економска политика. Практично, ние освен што ја дадовме таа идеја тогаш за слободни индустријски зони, таа не заживеа. Ние направивме две улици, ја оградивме, меѓутоа не успеавме да донесеме ни една фабрика во таа индустријска зона, иако целата таа идеја и тој концепт беше наш. Што е разликата меѓу Лјупчо Георгиевски, патриотот и популист, и Никола Груевски, кој тие атрибути ги заменува со еден, би рекол, Милошевички синдром на народ? И се се работи во име за сметка на народот. Гледайте, без сомнение, ако се анализира мојата политичка нели линија, и ова што го кажавте, Лјупчо Георгиевски патриот и популист, јас можам да кажам дека, без сомнение, првата фаза од 90-та година, 91-та, 92-та година, кога ја правевме самостојна и независна Македонија, тоа беше време навистина на изворен патриотизам. Ако некогаш му требаше на македонскиот народ изворен патриотизам, тогаш беше таа 91-та година. 90-91-та година, кога се рушеше Југославија, кога правевме самостојна независна Македонија. Заедно со тој патриотизам имаше и многу популизам. Кога ги гледам сега говорите и изјавите од тоа време, факт е дека во таа фаза имало и популизам. Меѓутоа, најверојатно за да се разбуди тој бран, да се разбуди Македонија, имало потреба од тој популизам. И до ден денеска можам да кажам дека повторно да се случи 90-91 година, не можете да го направите тоа што го направивме ние тогаш сите заедно, освен начинот на кој тогаш се будела таа емоција. Дали сега, после 27-28 години, имаме потреба од таков тип на патриотизам и популизам, тоа е веќе работа која јас, да речем, и лично сметам дека е надмината. Едноставно, сега кога гледам патриотизмот и популизмот, кои сака да ни го понуди актуелната ВМРО-ДПМНЕ, сметам дека тоа се понекогаш измислување на проблеми заради проблеми, отварање на теми заради теми, или пак правење на проблеми, ако е интензитетот 3 степени, дигање на тој проблем на 10-та. Класичен пример е проблемот со името, кој
15 години во Македонија сите политички партии го држеа на интензитет 3%, да речеме, трето ниво. Оденеш со јањето на ВМРО ДПМН е актуелно, тој отиде од 3% на 10 или 15%. Господин Георгиевски, слично е сега и со албанската тема, која исто можам да кажам. И за албанската тема малку подосно. Само уште ова да го завршиме. Има една аудиовизуелна слика што ја паметам од влегувањето на така речениот народ во собранијето. Сега. Таму има една структура на возрастни луѓе. Па дури и од моја возраст, која по дефолт би припагала на ВМРО љупчовистичка, да речем условно, така, тоа да. Ваше време. Тогаш беа помлади, поенергични. Да. И се разбира еден значаен дел на подземјето што е контролиран без оглед дали е во МВР од структури на власта. Дали не ви се чини, или сакам да ме прашам, од каде таа енергија кај така нечениот народ за насилничко, хунтистичко освојување и чување на власт? Шомовски, јас малку ќе го преформулирам прашањето и малку ќе дадам малку друг одговор. Значи, тие снимки ги гледав 100 пати, како што и вие сте ги гледали, мислам, сите што седиме на телевизија ги гледаме, и анализирав колку тие луѓе јас ги познавам тамо. Знаете дека јас, прашање е дали 5 или 6, 7 луѓе, освен што ги познав со имење и презимење, или како некој сум ги заборавил, и тоа ги препознавам дека биле со мене во раните 90-ти години, дека другите луѓе не ги препознавам. Имаше една серија на луѓе што даваат изјави, нели, случајни граѓани што се тука наоѓаат, и тие не ги препознавам. Значи, тоа, сега вие доаѓам до вашето прашање. Тие луѓе, по природа на нештата, требало да бидат луѓе кои од 90-та година се со мене, или 92-та, 95-та година. Кога се тие луѓе дојдени во ВМРО ДПМН денешното? Кога станали тие ВМРОвци? Може би треба самите од тие да се запрашаат, чекајте, кај јас бев, значи, тие годините им го дозволувале тоа, кај јас бев 90-91 година, 93 година, 2001 година, кога исто така Македонија беше подложена на агресија. Кај беа сите тие луѓе? Зошто тогаш тие не беа патриоти? Кај по пати ми се разбуди патриотизмот? Исто тоа се несова и на еден куп новинари и на колумнисти. Ги гледам сега одредени новинари и колумнисти, нема да спомнувам имиња, како зборуваат за завера против Македонија, како странците вака, како странците така. Многу добро се сеќавам на тие новинари, уредници, собственици на медиуми. 2001 година не гледаа нигде завера против Македонија. Тоа беше легално симнување на власта на тогашното ВМРО ДПМН. Мислам, ги припознаваме тие новинари. Чекајте сега, сите се сеќаваме кои тези ги бранеа. Така што, јас навистина топло им препорачувам на сите тие кои денеска толку многу се загрижени за Македонија, а се наоѓаат во тие толпи, маси, не знам сега, кои по-добар збор да го одбереме, навистина нека се запрашаат, кај јас бев 2001 година, кај јас бев 91 година, зошто сега се убедив дека ова е сега крајот на Македонија? Зошто ова сега, што ме тера мене да мислам дека сега треба да ја спасиме Македонија? Јас мислам дека Македонија требаше да се спасува многу порано, затоа што беа ударите многу посилни и појаки. Го спомнате меѓународниот фактор и ми се чини дека има една чудна паралела која има различна крстосница. Реакцијата на меѓународниот фактор која се работеше за ваше демисионирање беше жестока. Повторно од така речените експоненти на ЦИА, на Сорос и така натаму, Фровик, Джозеф и така. Дали Груевски мислеше дека може да ги преигра или не беше толку самобендисан што не ги прифати пораките на Вашингтон и на стожерите на стратешката игра? Гледате, значи, кога слушам сега дел од критиките на дел од тие структури, еве да го вклучиме дури и Сорос, некои луѓе што се поврзани со Сорос, не можам да кажам дека некои од критиките не се оправдани. Меѓутоа, во целата таа работа, мене ми пречи дека сега ќе направиме анализа на тој речник што сега го преминуваат и оној што го преминуваа кога мене ме рушеа, е практично истиот речник, горе-доле, нели, во наводници. И сега се поставува прашањето, дали тогаш
тие невладени меѓународни организации плюс одредени нели и директни амбасади, не е време да се преиспитат што направија 2001 година со владата на Ѓорѓиевски и имаше ли потреба да го прават тоа што го направија. Затоа што сметам дека тогаш што беше ситуацијата? Ние имавме една влада која даваше прекрасни резултати на економски план, беше прогласена за најдобра реформска влада, ни дадоа асоциација, договор за асоциација и стабилизација. Дојде кризата со Македонија, ние не можевме ништо друго да направиме освен да ја браниме Македонија. Ако тие очекуваа дека ние треба да ја предадеме Македонија, значи се излажаа. Значи ние ја бранивме Македонија и пазите, анализа ако направите тогаш на војната против Македонија и денес каде што сметам дека нема никаква војна закана за Македонија, ние 10 пати по-културно ја бранивме Македонија, колку денеска што да речеме ВМРО ДПМНЕ. Кој измислува непријатели дека Македонија е пред ликвидација, дека така наречениот албански или шиптарски фактор ќе руинира државата? Не, притоа дали само уште една реченица да докажем за тоа. И сега, значи, само еден пример сакам да кажам. Денеска господинот Фојере, бившиот амбасадор на Обединените нации на Европската унија, е многу жесток против политиката на господинот Груевски. Јас ќе ви кажам еден пример. Во мандатот на господинот Фојере, јас имав пратеничка група од 5 или 6 пратеника и имавме 7-8 градоначалника. За 4 години на мандатот господинот Фојере ниеднаш мене не ме прими за да ни покаже колку нашето ВМРО е изолирано од меѓународната заедница, а колку оваа ВМРО ДПМНЕ на господинот Груевски е поддржано од меѓународната заедница. Епа, извинете, ама основите на груевизмот, што го нарекувате, се поставуваше од самиот почеток. Тој не дојде пред 2 години. Тој почна од самиот почеток, со ништење на ВМРО Народна партија, со ништење на некои други институции, со давање на зелен простор на теренот да работи што сака. Така што денеска мислам дека дел од меѓународната заедница нема што да се... Да не зборувам за одредени, мислам, Конрад Аденауер, фондацијата на германската ЦДУ партија, колку помош исто даде во таа битка против мене на Груевски, и на неговото етаблирање. Добро, ама сега повторните пораки точно тргаат од тамо. Шефот на Конрад Аденауер имаше едно писмо кое тој што знае да го чита треба да си фати клуч и да го затвори кабинетот. Епа, не, точно е така, меѓутоа треба и тие да направат анализа на собственото однесување во Македонија за да не им се повтори и на други места. Затоа што сметам дека во етаблирањето на Никола Груевски како, нели, еве сега политичар кој што го доживува меѓународната заедница и самата таа учествуваше на самиот почеток. Па и долги години понатаму. Сакам да речам дека таа меѓународна заедница го востоличи, таа ќе го симне од тронот и го симнува од тронот. Па сега го востоличивме сите ние помалку, нели? Јас со почеток, понатаму Црвенковски кога му даде подршка горе на Панорама, кога МВР го остави во функција да го одбрани, кога взимаше пратеници да гласаат за него. Понатаму Петар Гошев, 5 години му беше гувернер и му ја спроведуваше политиката. Тито Петковски, 2008 година, кога правевме коалиција Кобајаги да ја срушиме таа влада после 2 години, прво се нафати, па после не предаде и не изцинкари кај Груевски дека му спремаме удар. Стојан Андов, кој отиде во коалиција со Груевски, наместо со нас да отиде. Многу новинари кои сега се многу опозицијски во прво време, нели, визави Ѓорѓиевски, го фалија и кажува колку е, нели, визионерски и мудра новата политика на ВМРО ДПМНЕ. Значи има многу, многу, многу учесници во градењето на новој систем. Јас ја земам дел на својата вина, меѓутоа треба и други да си ја земат делот на својот вина. Дали Груевски тој модел на клептократија го виде кај дел од владењето на Љупче Ѓорѓиевски? Чоловски, и знам на сите приказни кои беа во нашите 4 години, не сакам да се гордам со тоа што јас сум единствениот премиер, можеби, во Република Македонија, за кој
нема никаков кривичен акт, а кога што сум разбрал, пак нема ни некој истражен акт, што доволно зборува за паѓање на приказните кои, нели, сме ги слушале во тоа време. И едноставно, значи, можам да ја кажам, има стотици бизнисмени кои во нашите 4 години работеа со своите бизнеси. Разговарајте, мислам, формално или неформално со тие бизнисмени и едноставно тие нека направат споредба дали им некој како влада ги интерална сила, корупција да даваат, како е било нивното работење во тие 4 години, предходните 8 години и после периодот кој доаѓа. Јас ви гарантирам. Значи, прво, јас тоа многу пати сум го кажал и не сакам да бидам лицемер, затоа што гледам дека македонската политика е полна со лицемери, па после оденаш ке излезат крокодили и сега гледавме некои политичари кои беа многу поштени, додека не ги видовме крокодилите на сцена. Секоја политика, на некој начин, носи одредени бенефиции. Секој, може би, некој од политичарите си прави бизнеси. Меѓутоа, тоа не значи ако прави бизнес, дека е тоа нелегален бизнес. Може би, едноставно се работи за легален бизнес, само што да го добие, не знам, овој, го добил оној. Значи, тоа постои во целата таа, во целиот период на Република Македонија, постои сегде на Балканот и постои, мислам дека и во Европа во најголем дел. Меѓутоа, во таа насока можам да ви кажа дека доказите се многу јасни. Буџетот кој го имаше во нашите 4 години, враќањето на странските долгови, слободата на економијата, парите кои остануваа за бизнисот во Република Македонија. Сето тоа се елементи кои јасно кажуваат дека во тие 4 години, освен што имаше најголема демократија, имаше и најголема слобода на економијата. И мислам дека најголем дел, значи од бизнисмените до ден денеска, тоа го признаваат, независно дали само формално или не формално. Има една димензија која е во сферата на така наречената политичка етика. Невозможно е лидер, односно премиер, да се занимава за време на, или министер за време на својот мандат со бизнеси. Невозможно е за време на својот мандат, неговиот капитал да се во движење, недвижење има да се удвостручува, утростручува и така натаму. Без оглед што вие велите, значи, дека, условно кажам, не сте ги рекетирале фирмите, како што тоа може би сака да направите асоциација за Никола Груевски и за неговата тајфа. Но е факт дека во Македонија, точно е тоа дека само и на Балканот, дека тој синдром на симбиозата меѓу политичката и бизнес елита, многумина, па и овај врвни економисти го сметаа за најголемата симбиоза на мафијата со политичките елити. Дали мислите дека тоа што ние сега го направивме како синоним за така наречена семејна лоза, семејна мафија и така натаму, е изблик на континуитет? Ама Чововски, гледате кај е проблемот. Значи, пропагандата во тоа време толку беше јака, што, значи, тоа испадна дека во нашите 4 години е воспоставено. А е вака, еве да ја вратиме работата малку наназад. Да појдеме од последната комунистичка влада на Република Македонија, на Григорије Гојловски, и да направиме анализа на министрите на таа последна комунистичка влада. 80% од тие министри се бизнисмени денеска. Крупни бизнисмени. Ајде да направиме на двата периода на мандатот на Црвенковски. Прв мандат, втор мандат од 90-94 и 94 до 98 година. Повторно истата приказна. Денеска ДПМН се правеше исто така една од најпоштените партии во Македонија. Како што реков, преку бомбите видовме крокодили, не само тоа. Јас можам да ја наборам 10 до 15 функционери што имаат фирми на жени, на браќа, на сестри. Значи, тоа продолжува. Која гледам новата структура на СДСМ, што треба да дојде во Македонија и да донесе нов ветер, повторно ги препознаваме, еден голем дел од нив се со бизнеси, со бизнесмени, со сета таа работа. Значи,
Очигледно, тоа е дел од начинот на функционирањето, само што треба да се стави тоа со јасни закони, со јасни законски норми, со јасни нели судири на интереси и сето тоа. Значи, според мене, за жал, тоа е реалноста и не треба да правиме некоја митологизирање од сето тоа. Дали Груевски ќе замине спокојно и мирно и дали ќе ја прифати собствената одговорност за присушуваните разговори? Видите, мене ми е многу жал што кога гледам атмосферата што ВМРО ДПМН ја направи, сега можам да кажам и од самиот почеток на бомбите, меѓутоа во последните 3 месеца после 11 декември, на наистина тоа кулминира во една ситуација која просто јас не можам да ја сфатам. Не е тоа моја мисловна, политичка матрица на која јас да речеме би размислувал и 100 пати да речеме да сум премиер или да сум во можност да одлучувам. И не знам зашто им е потребно сето тоа, не само затоа што тоа е губитничка игра. Стара е формулата битка што знаеш дека однапред ќе изгубиш, неа ни води. Во моментот кога Дуи јасно каже дека поминува на страната и прави коалиција со СДСМ, јасно е дека математиката веќе не функционира во името на ВМРО ДПМН. Не знам зошто направи еден куп грешки од кои излегоа бомбите, тие направија навистина еден куп грешки кој едноставно само си е заплеткаа работата и кривично, и политички, и меѓународно, и со партнерите внатре во Македонија, и со албенските нели партии кои треба утре пак да им бидат коалиционни партнери. Така што на мене просто не ми е јасно. Еве, јас да речеме после првиот мандат кој го даде Ѓорги Иванов, што би направил јас? Видов дека СДСМ нели веќе направил коалиција со Дуи. Веќе има коалиција со Дуи. Јасно беше у целата таа ситуација дека изворен партнер на Дуи е ДПМН. Меѓутоа, поради најразлични фактори, меѓународен притисок, албански притисок, внатрешен албански притисок, косовски притисок од Албанија, не знам каде, раководството на Дуи во последната фаза реши да оди не со ДПМН, туку со СДСМ. Дури јасно е кажено дека коалицијата веќе меѓу ДПМН и ДУИ беше и скоро готова. Кога имаш тие на ваква ситуација, што не ја изиграа мирно работата, да си ја предадат коалицијата, нека ја направат коалицијата, ако имаш толку добра комуникација со раководството на ДУИ, следуваат катастрофална грешка, пропустот беше на локалните избори во мај, каде што можеа 100% да ги добијат градоначалниците благодарејќи на кампањата што веќе ја направија. И после тоа легитимно ќе има веќе барање за предвремени избори во наредната година. Тоа беше она според мене што се нарекува нормална политичка игра на една политичка нели партија која сака демократски да се однесува. Тие влегоа во конфронтација со меѓународната заедница, влегоа конфронтација со албанските партии, сега и да сака некој од ДУИ да направи коалиција со нив, ќе му треба 4 години да помине за да се заборави целата оваа реторика што ја слушавме. И на крајот на криштата е, не знам како и ќе завраши сега индивидуално за нив целата оваа протеста. Од каде во ВМРО ДПМН? Опред се во оваа груевистичка групација таков наплив на антиалбанство? Па не знам. Па, гледайте. Не е тоа само што тактика. Дали е тоа скриената перцепција од 96-те кога еден дел од кадрите кои беа околу вас, околу... Не. Значи, не можете... Значи, гледам и некој од СДСМ аналитичари сака да направат некој континуитет, меѓутоа тука нема континуитет од многу причини ако анализираме. Прво, ќе ве подсетам дека ВМРО ДПМН, ова ВМРО ДПМН, добри 10 години си имаше коалиција со ДУИ. И во... Што можеме да видиме, таа коалиција функционираше перфектно. И се кога зборуваме за опасност од албанскиот радикализам, јас не сум од оние политичари кои го подценува албанскиот радикализам. Напротив, можам искрено да ви кажам дека јас сум еден од тие политичари кои сметам дека агендата за голема Албанија не е завршена агенда. Тоа е моја лична анализа, моје лично убедување и следење на станите од 25 години. И таа агенда ќе си продолжи, таа си има, таа си е цел на албанските политички партии од регионот.
Предпоставувам дека има и подршка од Европа, од некои земји, и таа агенда која ќе се тера во наредните години. Тука е друго прашање, дали ние како македонски политички партии, надвор од ова сега што е тема, треба да седнеме и да видиме, чекајте, дајте да видиме со тој проблем, како ќе действуваме сите понатаму, не во смисла радикално, туку во смисла нели да бидеме рационални. Мегутоа тоа е тема друга, може би за некоја друга тема. Погледнете, Георгиевски, само еден момент. Идејата за голема Албанија, кога вака ја абсорбираме или и ставате апостроф некој на можни реперкусии за Балканот, легитимно постои. Како што може би легитимно постои или е притаена идејата за голема Македонија, за голема Србија. Тоа е поентата на крај краишта. Но реалните движења се сосема спротивни од потенцијалите на едната или на другата идеја. Значи, јас апсолутно тоа не го спомнувам како нешто бабарога сега тука во контекст на новата влада, туку го спомнувам како ситуација која за која треба да размислуваме сите ние. Меѓутоа, она што ми е главната поента, јас како политичар не гледам дека нешто посебно, ако постои таква идеја на голема Албанија или радикална Албанија и сето тоа, дека нешто посебно ВМРО ДПМНЕ во последните 10 години ја заштитил Македонија или пак со сегашното ова однесување па допринесува да ја заштити Македонија. Значи, прво, ако ги гледаме тие наречени од така наречената тиранска платформа, има според мене јасно правило. Има Уставен суд на Република Македонија кој за среќа во овој момент е 100% составен од луѓе на ВМРО ДПМНЕ. И најверојатно и нема сила освен ако не се мени уставот да бидат сменети. Значи тој Уставен суд ќе биде заштита заедно со членовите на парламентот од ВМРО ДПМНЕ, СДСМ и ДУИ и БЕСА да не носат закони кои ќе бидат неуставни. Значи, за мене таа опасност што секој ден ја слушаме ние не постои од таков калибар. Значи, сметам дека тоа е една пропагандна ситуација која сега се наметнува во овие 2-3 месеца наназад. Луѓе сериозно, мислам, се загрижени за целата оваа ситуација, меѓутоа реалноста не е таа. И сега повторно се враќам на прашањето. Апсолутно сметам дека во последните 10 години, ако сме ние загрозени од албанците, ВМРО ДПМНЕ не е таа партија која нешто посебно направи за да не заштити од албанците. Јас најчесто го кажувам примерот со законот за трето дете, кој го донесе ВМРО ДПМНЕ и сметам дека направи катастрофа во демографијата во Република Македонија. Ќе ви кажам еден пример од урбанизмот. Целото ова бутење на згради од проектот Скопје 2014 година во центарот на Скопје од едната страна на реката Вардар е едно гетоизирање кое, да речем, јас лично сметам дека во Скопје се води битка за територија. Сега замислете тие две згради кај Стара Жреничка на крајот на улица Македонија, Карши што направија проблеми на луѓето им ги затворија прозорите, тие две згради да се ставија на калето. Колку ќе беше тоа по-патриотски чин од сите платформи или приказни што ги изнаслушавме. Пред да почнеме да градиме малце реклама за нешто да и ние да заработиме и потоа и натаму интервју со Љупче Георгиевски, челник на ВМРО Народна партија и бележител политички субјект на македонската сцена од крајот на 80-тите. Никола Груевски заминува или останува? Висок рейтинг, низок политички кредибилитет. На што се должи ВМРОвската монолитност? Дали е нераскинлива партиско-финансиската симбиоза на братучедите? Како и колку ќе трае демонтажата на кадровско-криминалните спреги во власта што заминува? Што ќе стане со народот и изманипулираните ВМРОвци? Промените ќе бидат тешки, како попадот на комунизмот, констатира Љупче Георгиевски. Дали тој е понтонскиот мост за разочараните и изневерени ВМРОвци? Зошто Георгиевски е иритиран од настапот на Петар Гошев? Пред овие три прашања кои се како дилеми во најавата, господин Георгиевски, велите дека не препознавате луѓе во оваа маса која влезе. Сакам директно да ве прашам, од овие
по возрастните пратеници го познавате Крсто Муковски, например, дали е стар ВМРОски кадар? Не. Од ваше време? Напротив, мислам дека семејството Муковски беше СДСМ-овски ориентирано. А доктор Сашо Василевски? Не ми значи ништо. Ништо не ви значи. Ништо не ми значи. Ни пратениците ништо не ми значат. Тоа значи дека се дури можам на прсти да ги избројам тие што ги знам. Тие се тупаницата на новото ВМРО ДПМНЕ? Да, има некоја радикална нова структура која јас не ја препознам сега. Тие од кај се дојдени, што се дојдени? Не можам да ги кажам. Не ја знам анализата, немам доволно информации што се случува во тој пресврт и зошто им е потребно на тие луѓе да се докажуваат на ваков начин. Дали има во ДПМНЕ кадровски ресурси за нормален демократски диалог и за евентуално демократски промени? Чумовски, ако направиме една обична анализа, сепак, еве да речеме гласови на сегашни избори, на претходни избори, ако направиме анализа на една серија на луѓе кои излегуваат да ги бранат нивните ставови, јасно е, можеме да кажеме дека факт е дека сепак таму има еден голем кадровски потенцијал од и дури од интелектуален калибар. Меѓутоа, загрижува ситуацијата што јас не можам да не ја констатирам, затоа што од кога почнаа да излегуваат бомбите, слични прашања ми се поставуваат и јас морам да кажам секогаш сличен одговор. Јас на еден начин не можам да не констатирам дека таму постои една голема монолитност што се демонстрира од почетокот на бомбите, кои толку драматично прозвучија на почетокот, па сега дури еве кога се гледа дека паѓаат, дури ако вие ако забележите од почетокот на бомбите, луѓето што го напуштија ВМРО ДПМНЕ може да ги избројиме на прсти. Никола Димитров, Јове Кикеновски, Владо Змејковски и уште пет души да ги наброиме, нели? Значи, таму монолитноста е на едно огромно ниво. До кога ќе трае, што се одржува таа монолитност, мене не ми е познато, затоа што јас таков систем сумнем, ал напротив, вие се кјавате во мојот период, дали во опозиција, дали на власт секоја година. Па чекате, ако не го анализирате тој феномен, да. Како вие мислите со ова реобновена коалиција Георгиевски, Бошковски, Ангелов, да трнете во кампања за враќање на старите ВМРовци? Па не, очекувам дека сепак после падот и промената на власта, дека таму ќе настанат некои потектонски промени и дека тука ќе дојде до одредено преструктурирање, затоа што луѓето ќе сватат дека вака не ја бива ова приказна понатаму, дека се сериозни губитници и се надевам дека ќе дојдат војна ситуација да си го, ако им е во интерес партијата, да го постават прашањето што јас си го поставив кога паднав 2002 година. И пред мене јасно излегуваше дека јас на наредните избори не можам да победам, значи сега зборам не за 2002, туку за 2006, ако останам и да бидам председател на партијата. И за тоа реков, јас се повлекувам. Значи, ако јас сум гледал егоистично, значи јас ќе си останам председател на ВМРО ДПМНЕ, мене никој не можеше да ме смени во тоа време, приказни се дека некој поборал промена тогаш на мене како председател, не имало таква работа, ниту пак постоела сила што ќе ме сменела. Напротив, ако сум сакал, ќе сум останал уште 4 години и 2006 година повторно ќе победеше СДСМ. Меѓутоа, бидејќи јас го видов тоа, јас си дадов оставка од местното председател. Јас сум направил таков чекор што никој во македонската политика ја нема направено. Да се жртуваш сами од себе за да ја спасиш партијата. Тоа што партијата денеска ми враќа со тоа, со да не зборам за лични удари, да зборам чисто од тоа што сака да ми избришат од историјата и на Македонија и на ВМРО ДПМНЕ, тоа е работа која е нивна и на нив, нели ако има некаква совест, нека им тежи на глава. Меѓутоа факт е дека Љупче Георгиевски направи само жртва за да му даде на ВМРО ДПМНЕ 2002 година нова сила. И таа сила дефинитивно нели победи после на изборите 2006 година. Е сега, значен дел мислам дека, од народот ќе вика... Значи, јас мислам дека ако се тие рационални, треба да размислуваат како јас што размислуваат 2002. А ако не се рационални, каква е таа политичка патологија во која и народот ако и државата би ја жртвували за останок на власт? Јас сметам дека ударот што ќе го доживеат од новата влада,
тука немам некои илузии, ќе биде толку жесток што прашање е дали ќе се повратат после 4 години на власт. Каков удар мислите? Па, правен, финансиски, политички... Се, од се по нешто. Од се по нешто. Правен, предпоставам дека сега ќе биде прво правен, нели, нема да биде тоа некоја дива лига. Се надевам дека и сада само има извлечено некои лекции од предходното враќање, нели, која дојде 2002 година, затоа што делот од загубата на СДСМ и нивното однесување 2002 година, како се однесува. Се надевам дека сепак, меѓутоа, мислам дека ударот е доволно и да биде и најправен и најлегитимен, ќе биде голем удар за ВМРО-ДПМНЕ. Да, според тоа што го чувствувам и што го гадам. Како ќе доживувате пишувањата на одредени медија мейкери кои мисла дека Љупчо Георгиевски е понтонскиот мост, што треба да ги преземе незадоволници и да ги однесе кај Зоран Заев? Па гледајте, гледам дека излезе таа теза. Сега, како да кажем, тоа е политичка борба. Како што во минатите 10 години ВМРО-ДПМНЕ ни зимаше на нас кадри, нели, ние сме отворени за секој кадар што ќе дојде во наредната фаза. Нели, ние не сме затворени како политичка партија. Во секој случај нема сега таму ние да влегуваме со некои нели, падобрански единици. Меѓутоа, имате намигнување сигнали? Па има раздвижување на луѓе, се јавуваат, комуницираат по комитетите и сето тоа. Сметам дека практично можеби на нас ќе ни се поврати тоа што беше земено, затоа што на нас реално, јас ви кажам, ако против некоја партија се водеше специјална војна во овие 10 години, тоа прво во првите 4 години комплетно не изолира од медиумите, понатаму продолжи тоа, понатаму со взимање на кадри на секои избори, со ставање на луѓе, натре во раководството на ВМРО. Како ви изолира, не можеме да го симнеме од ТВ Телма? Не, во последната година, да, апсолутно, дека сметам дека се... Добро, господине Георгиевски, дали мисле дека Зоран Заев и СДСМ се подготвени, можат да ја менеджират ова криза, да ја преземат власт? Па гледайте, Зоран Заев до сега покажа една голема издржливост, што во секој случај е голема работа за некој кој сака да биде премиер. Тој помина низ многу тешки ситуации и на некој начин тоа е најзаслужниот за демистифицирање на нова влада и нова ситуација. Така што има искуство од водење на локална самоуправа, без сомнение тоа искуство не треба да се подцени. И сметам дека ако 20% троши само од времето на нели она што се нарекува сега дорасчистување на сметките со ДПМНЕ, 80% на иднината на Македонија може да покаже некакви резултати. Иако сметам дека финансиските долгови што ги направи ова влада во последните 2,5 години, спасувајќи се себе, се огромни. Мислам дека ние дури и не сме свесни за сите долгови. Некој од нив доправа ќе испливуваат и... Сега, тука е прашање дали Македонија може да издржи барем 2 години да не се потпаѓа на популизам, што го гледавме од предходната влада на ВМРО-ДПМНЕ, за да има едно финансиско консолидирање на Македонија, за понатаму да одиме побрзо и понапред. Како мислите дека ќе заврши ова епопеја на најтесното раководство на ВМРО-ДПМНЕ да оди во комплетна обструкција на трансферот на власта? Дали и председателот Иванов е заробен, како што е заробена државата? Абе, гледайте, кога зборуваме за Ѓорги Иванов, може би најголемата моја лична сатисфакција е што Ѓорги Иванов за сето време додека бев јас ВМРО-ДПМНЕ, он беше СДСМ и тоа у тие некои таму партиски комисии кои креира пропаганда против мене, така што СДСМ тука нема на кој да се жали. Зоран, ова Ѓорги Иванов си е нивен кадар. А во секој случај, мислам дека ова што го прави Ѓорги Иванов е без преседан. Мислам, приказната што ја раскажува, гаранции, платформи, се празни приказни. Јас мислам дека ова е толку промашена приказна, толку аут надвор од демократските процеси, од Уставот на Република Македонија. И сега гледам
Сада со моју позицијата сите кон него се однесуваат како кон некое мало дете кое сите го пазат, не може уште еднаш да падне и да скрши уште нешто. Дали ми се случи? Мислам, ова е дори веќе, мислам... Не е ни за коментирање. Не е ни за коментирање, веќе, значи, сите се однесуваме кон него како некоја будалетинка, слушайте, пазите, да не го навредиме, кој знаеш што ќе направи наредниот чекор. Со оглед на фактот дека имаш одредена традиционална недоверба на Григоров кон вас, во времето на кохабитацијата, на смената на власта, дали ви се случи Григоров, например, да ви прати глас, да побара од вас гаранции дека нема да ја растурите Македонија, дека ќе продолжите со антиалбанска реторика и така натаму? Григоров имаше едно лошо искуство од 90-та година, не никога не го даде мандатот, меѓутоа јас тоа велам, тоа е лоша приказна, сега не можеме ни да им полаша лошата приказна. Вториот пат кога беше 98 година, имавме најкоректно предавање на власта и она што сакам повторно еве, иако гледам слабо аналитичарите се занимаваат со тоа. Јас сум премиер кој покажал дека може да функционира во буквална смисла на договарање и консолидирање со сите можни политички структури. Ќе ја потсетам, нашата коалиција прво беше со Демократска алтернатива со Тупурковски, која беше левичарска структура. Понатаму, направивме со Киро Григоров и можам да кажем, имавме со мали, нели така, нели од време на време заладување на носите, имавме една година идеални односи, каде што кохабитацијата ја покажавме како во Франција да е, не во некоја друга држава. Понатаму, ќе ве подсетам, дека направивме голема коалиција која беше кризата, кога ги внесов СДСМ во власта, заеднички да испливаме од кризата на Република Македонија. Ќе ве подсетам дека во моите 4 години цело време Уставен суд беше комплетно од СДСМ. Ние, значи, тие го постави една година пред да дојдам јас на власт и го смени ја после една година кога дојдоа од власт. Еден Уставен суд ја не сум имал. Десетици и десетици закони од Уставниот суд ни ги поништува, акти ни поништува. Значи, со тие работи сум се борел како што треба да се бори. Да не зборувам дека судството за кое сега зборуваат, исто така, 70% ми беше СДСМ-овско судство. Значи, се правија проблеми од 5 суди кои ние ги внесовме во еден избор, па 5 суди во втори избор. Значи, од тоа се правија проблеми. Ако сите тие работи што беа поставени во моите 4 години по инерција си продолжуваа, вие верувате денеска ки имавме и добро судство, ки имавме и добар финансиски систем и да не зборуваме во сите други релации. Ве следам внимателно, имам впечаток дека помалку сте носталгичен или би рекол повеќе ве боли ова, да речем, условно јавно, па и политичко руинирање на вашата улога во овие 25 години. И во контактот која ви се јавив, ми рековте, добро е што ми се јави, зашто сам ке побарав да спорам со тезите на Гошев во интервјуто една недела пред вас, кога на индиректен начин ги спореше придобивките или ангажманот на ВМРО ДПМН под ваше водство во актите на осамостојувањето. Толку ли тоа ве повреди? Па гледате, Човновски, знаете, тоа го забележувам и кај некој, ми тоа ретко, не можам да кажам дека многу често, и тоа кај некој други сега, да речеме, напагачи од структурата на СДСМ, кои се што е ВМРовско го напагаат топтан и назбир. Сметам дека тука прават една грешка и ќе направат исто така една голема грешка ако имаат амбиција дека може да ја уништат ВМРовската идеја, затоа што сепак тоа е нешто што е не треба се врзува со оваа структура. И мене ми е жал кога прават збир на се она што е ВМРО од 90-та година до денеска, затоа што јас прво сум кажал 100 пати дека јас не го препознавам денешното ВМРО ДПМН со она ВМРО ДПМН што јас сум го правил. И тоа сум зборувал и идеолошки, сум зборувал и политички, и демократски, и да не ги отварам сите сфери што значи една политичка партија. Дори јас сум тој кој неколку пати ова ВМРО ДПМН го има наречено, мене ова ми личи на некогашната ЕСКА движење за Југославија од почетокот на 90-тите години. Значи, сега, она што господинот Гошев во вашето интервју се сакаше да го минимизира улогата или нели, периодот на ВМРО ДПМН, она старото, моето ВМРО ДПМН.
Господинот Гошев во своето интервју има демонстрираше неколку црни дупки, на кои не можам да не застанам. Прво, фактот дека до 98 година во Република Македонија ВМРО ДПМН воопшто не беше на власт. Значи, никаква одговорност не можеме да преземеме директна, сега индиректна, да, затоа што сме били во парламент, сме зборували така, за сето она што се случуваше на Македонија до тој период до 98 година. Од меѓународно етаблирање, во негативен правец, тука с примерите, од уништување на приватизацијата и од сите тие многу ситуации кои ги имавме понатаму. Втората работа, која минимизира улогата за самостојна и независна Македонија и за демократизацијата на Македонија. Ја само ќе кажам неколку збора. Значи, во 90-та година, значи има 17 политички партии кои се формираа во Република Македонија и сите 17 политички партии зборуваа за Македонија во рамките на Југославија. ВМРО-ДПМНЕ, кој јас и една екипа нели блиски со мене ја формиравме, беше првата политичка партија во Македонија која кажа сакаме, тогаш морам да бидам искрен. Прво кажавме конфедерација, меѓутоа елементите што ги кажавме, македонска војска, македонски пари, македонски пасоши, македонска амбасада, македонски спортски репрезентации, тоа беа сите елементи на самостојна и независна Македонија. Значи практично ние кажавме, напишавме само конфедерација затоа што требаше да не регистрираат, а не може, ако кажавме самостојна, немаше да бидеме регистрирани. И тоа не беше само еден ден. Тоа беше процес кој траеше 2, 3, 4, 5 години, каде што само ние го зборувавме тоа и секој кој е искрен, ако не, може да провери, има вестници по некои кои се издаваа во тоа време, има медиуми кои јасно ќе го покажат сето тоа. Значи, јасно господинот Гошев, не сакам да му ја земам улогата дека тој во 89-та година, тука 90-та, направи еден чекор кон демократизацијата на Македонија. Не сакам да му ја земам таа улога во рамките нели на Сојузот на комунистите на Македонија. Меѓутоа, тој го направи тој чекор и веднаш кога ние дадовме резултат, кога имавме, кога ги освоивме првите, нели, кога бевме најголема партија во Македонија, тој веднаш го врати стариот систем. Повторно имаше комплетна блокада, хајката против ВМРО-ДПМНЕ почна. Значи, тој прв почеток, тој го запра како председател на Сојузот на комунистите на Македонија и повторно се ја почнаа старата песна. Во таа насока, не знам зошто тој ни се лути нам, кога ја сакам да го подсетам, кога ја правевме првата влада, јас му кажав на него да бира што сака. Сака да биде председател на Македонија, сака да биде премиер. Отидовме и до таму. Тој избра да биде премиер, затоа што власта беше во премиерското место. За да немаме мистификации. Ние тогаш го исфрливме за председател архиепископот Михаил. Господин Георгиевски, ама знаете кај ќе се вратиме? Не, морам само тоа. Треба една тркалец на маса или ајде да предложам една историска реминисценција. Да, морам ми да само тоа да го кажам. Дека архиепископот Михаил, јас до тогаш у животот го немав сретното. Повторно ми направи Гошев игра, Божин Павловски ми викна и вика, слушай, имаме на добра идеја, архиепископот Михаил. После 5 години дознавам дека Божин Павловски со Петар Гошев ја направиле таа игра, значи и архиепископот Михаил бил нивен човек. Значи јас не сум му крив што на СДСМ му направи удар после на Гошев и рекоа не бе, не те сакаме тебе, го сакаме Киро Глигоров. Добро, јас памтам исто како и вие, мислам дека ќе ме однесе ова во една во еден историски алманах телевизиски што мислам дека може да биде интересен, но ова во овој момент не е најпримарен. Сега се враќаме на актуелниот миг. Господин, меѓутоа, она што посебно, значи пазете. Јас против оваа влада на ВМРО-ДПМН зборувам многу остро. Меѓутоа малку внимавам на речникот. Го следам речникот на господинот Гошев против актуелната влада на ВМРО-ДПМН. Апаши, криминалци, бандити, тоа го зборува со години. Мислам и за други го зборувал. Значи, не смееме да заборавиме, мене ми е навистина малку премногу од некои лицемерија во македонската политика. Господинот Гошев, 5 години беше гувернер, 5 и нешто, мислам скоро 6 години, беше гувернер на Никола Груевски. Значи, скоро 6 години, како гувернер на Народна банка, беше слуга на политиката на господинот Никола Груевски. Значи, во тие 6 години има повеќе интервјуа кај што ја фалеше таа политика,
А можам да кажам дека во тие 6 години, 2 години пред крајот на мандатот, имаше еден случај на Трајко Славевски, кој што беше од ДПМН кандидат, ВМРО ДПМН кандидат, кој што си даде оставка за тоа што рече дека владините финансиски политики не се добри. Е, сега, Гошев го преспа тоа, а им служеше како слуга, врв на тоа слугување беше уништувањето да го направи кефот на ВМРО ДПМН, уништувањето на Македонската банка, за да им се допадне. Јас ќе спомнам дека Македонска банка е единствената банка во македонскиот финансиски систем која е ликвидирана без финансиски проблеми при тоа да има. Добро, ама тука имате малце носталгија заради врските и финансиски и лични со Македонска банка и тоа е веројатно еден друг дел на кој може би малку има и политичко осветничко. Чоловски, имам, точно така има и осветнички, ми да сакам да кажам нешто што до сега не е кажено. Гувернерот Гошев ја исполнуваше желбата на раководството на ВМРО ДПМН да ја уништи Македонска банка. Јас ги знам мотивите кои беа на дел од раководството на ВМРО ДПМН таа банка да се уништи. А Гошев тоа го исполни како најпокорен слуга. И денеска ми раскажува приказни за мали деца кој што правел во овие 10 години. Денес ја прочитав една дефиниција која разни политиколози, социолози од светски па и регионален карактер зборуваат за партиско-банкарска мафија во овие земји од транзиција, вклучувајќи и Македонија. Па гледате, во Македонија, јас кој што знам, банките веќе се приватизирани во најголем дел. Единствено, уште комерцијална банка остана тој имиш да го држи. Сите други, колку што ја имам познание, се приватизирани. Дел од странство, дел од... Добро, комерцијална е приватизирана. Иако е многу симптоматично што последниве месец дена НЛБ банка е предмет на разни сомневања за сомнителни трансакции. Ке видиме што ќе се случува тука. Пред крајот на емисијата со еден рекапитулар. Мислите ли дека Никола Груевски ќе се одржи на чело на ВМРО ДПМН со оглед на така наречената монолитност или сите методи на клиентелизам со кои се обкружени важните негови фигури во извршниот комитет и во партијата? Гледайте, битката ќе потрае, меѓутоа јас сметам дека можеби во наредните неколку месеци Македонија ќе биде сведок на едно од најдемократските периоди кои го има, затоа што ВМРО ДПМН се уште ќе биде многу јак, а ќе има нова власт на СДСМ. И сметам дека тоа можеби не е толку лошо за Македонија, можеби тоа ќе биде период во кој обичниот човек и обичните бизнисмени малку ќе здивнат и ќе гледат како джиновите се тепаат меѓу себе, што сметам дека може и да биде малку здраво за Македонија, освен нели ако не се поминат црвените линии. Така што, еве, после долги години така на монотонија, иако последните 2 години имаше вака живост, очекувам да има фер демократска сцена во наредната барем година дена на Република во Македонија. Така ли ја гледате својата шанса ова трио која вчера се состана ВМРО Македонија, Георгиевски, Башковски, Ангелов, при што мора да кажам дека имам едно чувство на фалинка во која Башковски е половина од времето во Хрватска, па по потреба доаѓа. Ангелов е половина во Ирак, па по потреба доаѓа. Вие сте поприлично често одсутни од Скопје. Како ќе анимирате македонската и ВМРОската јавност? Гледайте сега, како да кажам, ние на некој начин сега мораме да се помириме и со фактот дека сме и губитници на овие последни избори. Знаете, што налага добрата култура? Од кога ќе изгубиш избори, треба малку да почекаш за да те побараат, нели така? Така што, дефинитивно, ова може да биде шанса за нас. И покрај тоа што јас постојано го кажувам, јас одамна сакам да зборувам и го кажувам на македонската јавност, дека јас сум човек кој сакам да ги кажувам радикалните идеи за да луѓето размислуваат за нив, да одиме напред. Јас се и ова прилика ќе анимирам идејата, иако од некои патриотски структури повторно може да биде назначена како предавничка, затоа што веќе таа идеја е предавничка. Сметам дека Македонија во една наредна фаза, во наредната година,
мора да најде сила да направи чекон кон и да го реши проблемот кој не дели од НАТО и Европската Унија. Значи, ако ние не влеземе во НАТО и во Европската Унија, сметам дека кризата ќе си продолжи, ќе си трае, па повторно ќе се обновува и не знаеме кај сета таа работа ќе заврши. Овие работи што ни се случува во последните 3 години, за мене е само уште една повука дека мораме да влеземе во НАТО и во Европската Унија што поскоро и што побрзо. И јас не гледам ништо страшно ако некои држави се обидуваат тој процес да го забрзат, а ние па нешто се плашиме од тоа. И тоа стана страшно да кажеш дека си за НАТО и за Европската Унија. Преди спорите, кога разговарахме, ми рекохте дека сте се виделе со Никола Груевски. Дали после бомбите ви свртал телефон? Дали вие сте почувствувале потреба со оглед на фактот дека сепак би бил соработник? И ова, да му се јавите, му кажеш, чекај Никола, каде одиш? Не после бомбите, но и тоа беше во моментот кога се преговараше за нови... за коалиции. Коалиции, да. За коалиции, тоа беше. Меѓу тоа, со бомбите не сме преговарале многу, не сме разговарале. Ако сте оптимист дека следи нова... Да. Но, јас и понатаму инсистирам дека преслушкувањето мора да се расчисти во Република Македонија, затоа што сметам дека тоа е основа на оваа голема криза и мораме да имаме правно, формално решение на излегување од оваа криза. И затоа лично сметам дека ова затварање на СЕО на случајот што го поведе другото обвинителство, мислам дека не е оди малку во прилог на целата оваа ситуација. Може би има некоја друга приказна што не ја знаеме во овој момент. Меѓутоа, таа работа мораме сите ние да наблюдуваме со отворени очи да инсистираме да се расчисти до крај. Ако на ова инсистирате, од каде стравот или премисата дека Иванов ќе го изведе последниот самоубиствен чин на ново аболицирање на сите овие кандидати? Па гледайте... Включувајќи ги дел од насилниците кои утре, Иванов, заутре влегуваат во судска процедура. Иванов демонстрира ирационална лојалност према раководството на ВМРО ДПМНЕ. Просто необјаснимо со рационални аргументи. Прво, Иванов нигде го нема во бомбите, како што можеме да видиме. Второ, на Иванов не му се заканува никаква криминална постапка, како што можеме да видиме до сега. Освен, тие сам што си ги прави сега. Значи, неговото однесување од аспект на здравиот разум на неговиот личен интерес е дури несватливо, необјаснимо. Господин Георгиевски, ако не сте понтонски мост со Заев, дали имате намера да влезете во така речена фактичка коалиција со СДСМ при овој трансфер на власта, да преземете некакви позиции кои би можеле да ви понудат? Зборуваат за тоа дека би биле министер за локална самоуправа, дека ја изведете значи, ова... Дури и да биде понудено, јас сигурно не сакам да се нафатам со таква позиција. Тоа, не за вас лично, изборувам за партијата и за ова. Што се несува, сепак се работи за коалиција од три партии, ако има, до сега нема таков предлог, ако има таков предлог, ние ќе седнеме и ќе го анализираме дополнително. Меѓутоа, до сега нема такви разговори. Како ќе настапите на локалните избори? Па, гледайте, во целата оваа ситуација ние констатираме дека едно пријателство кое едно време беше малку расклимано, од целата овие избори повторно се врати тоа старо пријателство меѓу мене, Бошковски и господин генералот Ангелов. И сметам дека тоа е, како да кажем, една работа на која се радуваме во овој момент. И ништо чудно и најверојатно, не ништо чудно, туку најверојатно дека може на наредните локални избори повторно да бидеме екипа која ќе настапи или нешто слично така. Во цело време нова спрега Груевски-Мјалков, ако зборуваме за тимот на Груевски кој има мешавина од автохтони вамаровци и, да речем условно, трансферирани од другите партии, Мјалков има една константа во ВМРО-ДПМНЕ. Дали тој човек и во ваше време имаше толкава мок и толкава перцепција на бизнис и политичка мок што не можеше да се контролира? Не. Не, немаше таква ситуација. Тој точно дека ние го ставивме началник на војното разузнавање. Тоа беше во време на војната криза
со Косово, нели? И не знам дали тоа сум го кажал друг пат, за негова промена инсистираше директно американскиот амбасадор во тоа време Кристофор Хил, ми се чини беше. И тоа два пати, јас еднаш го игнорирав барањето, но тоа после дојде уште еднаш инсистираше, бараше тој човек, тој директор да се смени. Што беа мотивите до крај, тој не ми ги образложи, не ми ги каже. Дали во сегашниот врв на ВМРО-ДПМН препознавате нитки во оваа перцепција на самоизолација, нитки кои водат кон Белград? А не водат, например, кон една кохабитација добрососедска, запоставена е Софија, континана има анимозитет. Значи, јас немам информации, меѓутоа за жал политиката на ова ВМРО-ДПМН е многу симптоматично. Па дури еве сега последното што се случува, знаете, му се налутија на Заев, зашо дал толку строга изјава. За која? За Вучич? Па да, за мешањето на српската политика во Македонија. И за... Меѓутоа, верувате, јас, ако нешто правам, читам многу и ги читам сите српски весници, ако некои мене ме смета дека не ги сакам Србите. Не, сите српски весници ги читам, што можам да ги видам од неделни часописи, дневни, нели што сметам дека се авторитетни. И факт е дека она што сега се правеше, еве во последните неколку месеци, има многу сериозна доза на мешање во внатрешните работи на Македонија. Тоа, така што тоа Заев што го кажа, мислам, јас со Заев не сум се видел да го анализирам тоа, ама очевидно и тој го сфатил дека тоа се случува. Иако Вучич лично ништо не кажал за Македонија, ама медиумите... Е, како не кажа, кога дојде од Москва и рече тоа, дека да, Путин не го прифаќа Заев. Е, сега, тоа е една работа. Втора работа, знаете, факт е дека во овие 10 години, освен отвореност према Северот, сите други односи се заладија. И трета работа, значи трета работа, да не зборуваме за културната, значи, манипулација која се направи од ова ВМРО-ДПМН. Јас просто не знам, не можам да не се смеам кога ги слушам сега на митинзите да ја заштитиме македонската песна. Аби чекајте, македонската песна 10 години не утепаа со турбо фолк југословенски бивши, така, и сега им текна за македонската песна. Стопати сум зборувал за македонската култура и македонската песна, дека најголемата девалвација доживуваме сега со ВМРО-ДПМН. Мислам сега, умеете 10 години. Така што, нека не ни продаваат дека они нешто тука патриотско прават посебно. Ви благодарам. Ова интервју не го правам заради тоа што сте убедени дека сте изолирани, туку заради тоа што предполагам дека уште сте фактор кој и мемуаристички и политички имате што да кажете. Ви благодарам уште еднаш и ви посакувам да си обновите коалицијата, ако успеете во тоа. Благодарам. Поштувани гледачи, следете ТВ интервју со Љупче Георгиевски. Сега ЕПП, а потоа следете, ќе објавиме уште едно мини интервју со еден познат француски писател кој кога дојде на промоција на својата книга рече, па интересен феномен во Македонија ме дочека насилство. Неодамно во Скопје промоција на својот роман направи Фредерик Бекбеде, еден од современиците на француската и европската романсиерска сцена. Кога се промовираше во Скопје, вели, се надевав дека ќе дојдам во земја каде што влада е спокојство, бидејќи доаѓам од Франција, земја во која сите се борат за власт. Но кога пристигнав во Македонија, се почувствував како дома. Разговорот со Фредерик Бекбеде го направи нашата Нина Стефановска. Стефанова. Голем број книжевни критичари ве вбројуваат во најдобрите современи писатели во светски рамки. За некои пак сте само париски сноб, лошото момче на француската книжевност и елитист. Но кој е всушност Фредерик Бекбеде? Ла. Си seulement je pouvais le savoir. J'écris pour savoir qui je suis. Alors je n'ai pas tellement encore la réponse. Un snob, un élitiste, oui, mais je trouve que ce sont des qualités. Pour moi, c'est une qualité pour un écrivain, un artiste, d'être un peu différent de la norme. Ça ne me dérange pas. Ce qu'on définit par snob,
ou élitistes. C'est souvent des gens très curieux. C'est des gens qui sont originaux, extravagants, et puis souvent qui ont une curiosité supérieure à la moyenne. Ils veulent connaître le nouveau machin, le nouveau truc à la mode avant les autres. Et ça, ce sont des qualités pour un écrivain aussi. Во вашите дела многу пати ги загатнувате прашањата врзани за потрошувачкото општество, за медиумската диктатура на убави тела и желбата да се остане млад. Кои се болестите на нашата ера? Oui, je critique ça et j'en fais partie. C'est ça qui est bizarre avec moi. Je suis fasciné par le luxe, je suis attiré par la beauté, la jeunesse. Et en même temps, je me sens coupable. Et je me sens prisonnier aussi de ce monde. Donc, je dirais que je suis un produit qui critique sa condition de produit. Je suis un prisonnier qui écrit sur les murs de sa cellule, si vous voulez. C'est tout ce que j'ai trouvé pour me justifier, en fait, ces phrases-là. Mais la réalité, c'est que, pour moi, un romancier n'est pas comme un homme politique. Il n'a pas de solutions à proposer. Le rôle d'un romancier, c'est simplement de regarder et de dire ce qu'il voit, de décrire le monde qui l'entoure. Зарем не ви причи многу пати тој интерес за сензационализам на кој што сведочуме секојдневно? Поотаму, вашите читатели многу повеќе се интересираат делот нив, многу повеќе се интересираат за вашиот приватен живот, за сметка на книжевно-уметничките вредности на вашите дела кои несомнено ги поседувате. C'est triste effectivement, c'est toujours dommage si les gens s'arrêtent à ma personne et ne vont pas lire mon travail. Je peux pas vous dire que ça me réjouit. En même temps, je suis un peu comme ça moi aussi, c'est-à-dire que quand je lis un roman, j'aime bien connaître la vie privée de l'auteur. Je suis assez vous voyez, j'ai le même défaut que les gens dont vous parlez. Quand je lis Proust, j'ai envie de savoir qu'il était invité à des grands bals et qu'il allait boire du champagne au Ritz. C'est difficile de dissocier en littérature l'œuvre et l'auteur. C'est un problème qui existe depuis Diogène. Et Diogène, par exemple, il est plus intéressant peut-être pour sa vie privée que peut-être pour ce qu'il a dit. Et en fait, et même je pourrais ajouter une chose à propos de mon écrivain préféré, qui est J.D. Salinger. C'est l'écrivain qui a vraiment le plus voulu que sa vie privée soit privée. Il ne s'est jamais montré, il n'a jamais donné d'interview comme ça, jamais. Et j'ai écrit un livre sur sa vie quand même. Donc ça prouve bien que je suis vraiment le pire voyeur que la Terre ait jamais porté. Вие на некој начин го променивте затворскиот систем во Франција, имајќи предвид дека во одреден период од вашиот живот бевте во притвор поради конзумирање на наркотици на јавни места. Најзаслужен за промената која што се случи во затворскиот систем е вашиот француски роман. Зашто поточно станува збор? Oui, c'est vrai qu'ils ont notamment maintenant on peut plus arrêter quelqu'un en France sans lui trouver tout de suite un avocat. Et il a aussi le droit d'appeler un médecin. Et aussi d'appeler quelqu'un de sa famille. Ça, c'est des lois qui sont passées après le scandale provoqué par ma garde à vue, mais... Oui, donc je suis assez content pour une fois, j'ai servi à quelque chose. Кој е вашето чувство? Во која мера културата е исполитизирана и вулгаризирана денес? De toute façon, quand on écrit... Des politiques. Enfin, je veux dire, le choix de raconter telle ou telle histoire, la manière de la situer, c'est politique. Quand j'ai écrit sur la publicité, je voulais juste critiquer mon métier, mais finalement, c'est devenu un pamphlet contre la société de consommation. Quand j'ai dénoncé la dictature de la beauté, sur le physique des femmes, d'une certaine façon, c'est un combat politique, c'est le féminisme. Les femmes doivent refuser les diktats de L'Oréal, si vous voulez. Donc finalement, quel que soit le sujet, on finit toujours par parler de politique, c'est-à-dire par parler du monde dans lequel on vit. Во време на глобализација, на економска криза, кризата со мигрантите, сведочиме на повторно будење на национализмот и неонацизмот не само во Европа, туку и во светски рамки.
На што се должи тоа и кои се нештата на кои мора да се апелира? Ça, ça a toujours la même origine, le nationalisme, c'est généralement sur fond de crise économique, de chômage, les gens n'ont plus d'argent, ils sont désespérés, et certains hommes politiques leur proposent de croire en la patrie, ça les aide peut-être à oublier leur malheur. C'est exactement ce qui s'est passé dans les années 30. Il y a eu la crise de 29, et après, 10 ans plus tard, il y avait... des guerres, des conflits de nationalistes. Donc on est un peu dans la même situation aujourd'hui. On est dans une situation où il faut vraiment régler les problèmes économiques si on veut éviter la prochaine guerre mondiale.